Присуствуваме на уште една реномирана манифестација на планината Голак, по кој знае кој пат луѓето ќе доаѓаат овде, преспиваат на планината за здравје, а попатно се одржува и манифестацијата Голачки фолклорни средби 2018. Еве, вие сте прв пат во улога на градоначалник на оваа манифестација, какво е вашето чувство да се биде дел, да се организира овој настан кој е во организација на општина Делчево и Националната установа Центар за култура Никола Јанков Вапцаров? Апсолутно, значи, чувството е прекрасно. Сега јас за прв пат оваа година од позиција и функција градоначалник присуствувам на овие голачки фолклорни средби, каде што луѓето доаѓаат од сите краишта, и од Делчево, од Виница, меѓутоа ова веќе станува и меѓународна манифестација, затоа што овде ќе учествуваат вечерва 12 културно-уметнички друштва, кои што ќе настапат со свои точки, ќе го збогатат овој настан, прикажувајќи ја својата култура и традиција и во Македонија, и од Македонија, културно-уметничките друштва, меѓутоа и од другите држави. Така да овде гледам дека има многу луѓе од кои што луѓе многу се и наши иселеници во другите држави, така да овој празник тие го користат и овде за да се сретнат, да се видат, да поразговараат за нивните животи и овде, но и во странство. Со ова практично се заокружува настанот, кампањата да ја продолжиме приказната на Делчево, ова е една убава можност. Гледаме, тука се гради веќе манастир, спомнавте вчера на форумот идни инвестиции, на некој начин заживува Голак. Така да, ова е сега завршеток, ова со оваа вечер на Голачките фолклорни средби е завршеток од делот од приказната за Делчево, која што ќе продолжи. Завршеток е сега за овој период, меѓутоа јас верувам дека и понатаму во текот на наредните години оваа приказна за Делчево ќе продолжи, која што ќе плете убави работи, односно ќе имаме инвестиции во Делчево и да привлечеме и странски, но и домашни инвестиции. Вчера вечер ја спомнав на форумот оваа инвестиција, оваа донаторска инвестиција на нашиот сограѓанин Мите Стојковски, кој што овде на врвот на планината Голак Чавка гради еден многу убав храм, православен храм, кој што реков дека ќе биде исто така дел од туристичката понуда на Голак.